Evet, dvajca, taman za naša anketa. Dobar den, gospoda. Koji dobar deve, dobro večer, više. Pa dobro, da, se stemnula. A, kažite mi, se gleda ste se raspoložile? Potkali da smo se raspoložile, ne znam kako se vikame. Ама денеска 31-ја, така? Е, така е. Шо? Е, па значи, на време? Еден ден во годината е нова година, имаме да право и ја попиваме некоја. Не само за нова година, секој ден имате право. Ми се врти. А ова земина тука изгледа стварно се врти околу свата. Замислена оска. Да, тачно е тоа. А мене ми се чини како да сме сега во некој брод. Разбираш? Мајсторе, полека бе, не сме компери, шо возиш така без вези? А да те прашам, дечко, ти шо преш на ладно? А, јас сум новинар, правам анкета. А, од чија банда? А, неутрален сум јас, чесен и поштен. Хочемо новинаро поштенјо. Е, прашај да виша, ајде. Да, сакам да прашам, како функционира нашава држава, Македонија? Како функционира? Многу ти е просто прашање. Нашава држава ти функционира како прекоокеански брод. Да. И сега капетанот на бродот е премиерот, а посадата му се овие министри. И они сите заедно, така, Пловат и не возат низ Олуј, немирно море, ветриште и виолици. Ово, кажува. Значи, посадата, министрите, сите тука се заедно у брод. Да. А народот каде? Народот се патниците. Патниците у брод. И што прават патниците, тоа е народот? И шо да прават патниците, се клатат како ние, што се клади. Лошо е, човече, морска болест ги утепоја, жути у тоа фацата, повраќаат, абе готови се, народот патниците готови се. Ви благодарам многу, господа, ама изгледа и на вас ви се врти како на народот на бродот. Исто така, па ви предложил да одите да поодморите малку. Мајсторе, полека ме со тоа бродот, па не возиш компери, мајко ти га однакво ем. Готово? Завршим? Да, многу ви благодарам. Срекни празници, господа. Поздрав. Брат, да ти кажем, у задње време многу ме разочарваше, многу. Зошто бе, брат? Дека не размислувам како тебе? Абе, мисли ти како сакаш твое право, ама Македонија упрашање бе, треба да си патриот сега. Ти ке ми зборуваш мене за патриотизам. Оди таму бе, брат. Ева го дедо Мраз. Добро вечер, господа, добро вечер, добро како вечер. Сте? Е, молим те, такви преваранти како тебе не сакаме ние. Абе, не сум јас преварант, вистински сум. Таков? Вистински си? Па ние не веруваме дедо Мраз, глеку кави сме. Таков ви е ставот на вас. Они све се најпаметни, они све знаат, абе мозок им цури низ уши, они се гении, другите си идиоти. Него седи, дедо. Е, фала, фала. Седи, шо ќе се напиеш, кажи да ти пуфнаме на раки, а? Не, не можам, не можам, немам време. Треба да исполнам уште цели 120 желби, а е не е нова година за 3-4 сати доаѓа, така? Вие имате ли желба, чеда мој? Еј, имам, деда Мраз, мир во Македонија. Мир во Македонија ќе има. Мир во Македонија? Па има мир во Македонија. Не знам кога била помирна Македонија у нашава историја. Сега уште граѓански да ја досредиме, има да биде идеална држава. И тоа поидеална од онаа на Платон. Да знаеш. Вие браќа сте? Родени така вика мама. И си личите, во очите сте исти, во устите се исти, убави сте, се е многу убаво, ама нешто многу ми е скептичен, брат. Не верува во дедо Мраз. Комуњара, бе, комуњара. Јас се гидам до веца, ке ми извините. Дедо Мраз, еве, мојата желба ти ја напишав на ливче, нели, за да ми се исполни. Добро. Така да, кога ќе се вратам од веце, ако си ми ја исполнил, ќе верувам дека постоиш. Добро, добро. А ти, имаш ли некоја желба? Абе, да ти кажам, дедо Мраз, ја мама, незгодно ми да ти ја кажам. Зашто, бе, не се срами од дедо Мраз. Шо ти лежи на душичето, кажи. Ајде, јас ќе запишам. Ој, брат ми. Много е лош, ме нервира, све контра ми иде, права комуњара. Сега, запиши да го снема брат ми, некое време, ме разбираш, ние дур направиме влада,
И он после нек се врати, пошо брат ми е крв, знаеш, не е вода. Значи сакаш да го снимам? Да. Па одма ќе направам да го снимам. Го има ли? Го има ли? Абе, дедо мраз, сварно го снимало, бе. Го нема, па ти шо мислиш? Чека се да ја видам жилбата на брат. Да го снима брат ми ВМРовецот. Тоа е, што да правам се? Здраво, повелете. Не треба ништо, дечко, имам уште работа, сега ќе си одам. Дедо мраз, вие ми ги ви направите да исчезнат овие двајца? Да, бе. Јас? А сметка да са ти да им ја платиш, имаат 1300. Ами јас немам тие вашите пари, извини дечко се, не сум ја крив се, шо да правам? Извини. Што правиш на ваше да ми ги нема муштерите? Ќе прекам! Ајде ми свратла да се нема. Сега ќе ви направим едно кратко сценарио за тоа како ќе ви изгледа новогодишната прослава. За јадење ќе имате руска салата, свинско печење, сармички, купус салата со црвено пиперче, милион кифлички, а пак за пиење, бело винце, виски, ракија, пиво, бунар и што уште не, важно е да се шљока. Машките во одела и издепилирани, женските на штикли, како тетки облечени, фризурчињата како за на свадба спастрени, подвезици, танги, перверзија, друже, среќна нова година. Музика. На почеток седиш. Послам забавна музика и на крај се рока народна музика. Цеца! Се качувате на маса. Тресете цицки, тресете задници. И како што се приближува нова година, акате чочек. И како што наближува 12.00, чочекот убрзува. Дајте макаш. И е дзензате, се побрзо и побрзо дзензате. Дзензате, дзензате, дзензате. Сречна нова година! Точно на полноќ се знае љубење, гушкање, стискање, посекување желби, многу здравје, љубов, среќа, берекет во новата година се подразбира. Значи, кога ќе пристигне новата година, нема жените и не женетите. Задолжително француски бакнеш и благо почешување по задница. За разлика од нив, мажените и женетите бакнување строго во образ и повторно играње стискавац, колку да се подсетат на времењата кога си беа интересни еден на друг. Во 00 часот и 30 минути следува повторно јадење на кифлички, сармички, се што останало. Пиење до безсвест и обавезно мешање алкохол, пиво, ракија, вино, пиво, ракија, вино. А околу 5 часот, обавезно, гушкање шолја. Околу 10 часот, задолжително седнување пред телевизор и гледање виенски валцери. Тука е обавезен коментарот што треба да звучи вака. Види ги бе, австрици, човече, стварно се културни. Не се селјачишта како нас. 12 часот, 1 јануари. Повторно јадење сармичка. Купусот си го направил своето. Гасификацијата стигнала до дневна. 15 часот, 1 јануари. 2017 година. Колку толку трезна глава и лоша мисла. Лани беше лошо, ама кој знае што ме чека оваа година. Песимистот ќе си каже, од ова нема полошо. А оптимистот ведар како и секогаш ќе рече дека и од лошо и има полошо. Ај со лесно 2017. Новата година ќе ни пристигне. Возбудувањата се големи, а очекувањата уште поголеми. Мислам дека ќе биде коректно да ги слушнеме нашите политичари каде ќе ја дочекаат новата 2017 година. На почеток ќе разговараме со господинот Славко Миновски,
член на некогашната владеачка коалиција, а сегашна партија која што е во потрага по партнер. Славко, добро вечер и дали се слушаме? Се слушаме одлично, а и како нема да се слушаме кога сум во Македонија, поточно во Скопје, да. Впрочем, тоа беше и моето прво прашање, дали сте во Македонија или ќе заминете надвор од нашата држава? Ма нема шанси да одам во странство. Каде е мојот народ, таму сум и јас. А многумина ми вика, е, Славко, Славко, сега стана пратеник, имаш паричка, уживаш привилегии, сигурно ќе сопнеш покрај некој базенче. А може ќе одиш и на Хавај, ќе си пиеш коктелчиња таму, ќе си работиш хавајки, ама не. Вие сето тоа го баталивте и си останавте дома. Апсолутно да. Новата година ќе дочекам во кругот на семејството. Ма какви Хавај, какви базени, сауни таму, мислам, халки дики, не дај Боже. Знаете, јас сум демохристијанин. И за мене најважен е Божи. А новата година е само еден обичен ден за мене, да. Господине Миновски, може ли една новогодишна честитка од вас кон нашите гледачи за новата 2017 година? Поелет. Моја честитам новата година на нашиот народ и му посакувам многу здравје, среќа и берикет оваа година. А пред се сакам да му се заблагодарам на нашиот народ што гласаше за нас и ни ја даде довербата. Исто така ви посакувам и многу, многу секс во наредната година. Одлична порака! Новој народ му фали секс. Макар што, мора да признаеме дека и 2016 година донесе бајги секс, но очекуваме дека 2017 ќе биде уште по-перверзна. Како и да е, следува разговор со господинот Кики Аврамовски, некогашен опозиционер, а сегашен самоуверен социјалдемократ кој мисли дека ќе прави влада. Господине Аврамовски, каде сте на 4 часа пред новата година? Јас сум со народот, каде би бил на друго место? Дома сум со народот. После оваа историска победа што ни се случи, кај да бидам ако не со својот народ, со граѓаните, со нашите луѓе што храбро излегоа и со пенкало го смени овој ненароден режим. Аман, Кики човече, зар и на ваков ден ке не масирате со режими, победи и не знам такви слични фрази? Каква масажа, мислам, ја не сум на масажа во Германија, мислам, кој спомна такви дезинформации? Господин Аврамовски, значи воопшто не реков дека сте на масажа во Германија, туку само ве замолив да не масирате со фрази. Нема везе, човече, ја не сум на масажа во Кицбил, нити па имам извадено неделна ски карта за Гармиш-Партенкирхен. Мислам дека имаме проблеми со комуникацијата. Господин Аврамовски, зошто офката, нешто не е во ред? А, не. Офкам поради нашиот напатен народ, напатен од овој ненароден режим, 10 години патеше. Аман више со тоа, режим па режим. Добро, во ред. Ајде, сега ве молам, кажете ја вашата новогодишна честитка за 2017 година. Е повака, на нашиот народ и народностите им посакувам среќна 2017 година, многу здравје, љубов, берикет и ние да формираме влада со нашите коалициони партнери. На овој народ не му треба повеќе масирање, на овој народ му треба слобода. Ви благодарам, Кико, и ви посакувам среќни празници во кругот на најблиските. Стоп, Хелга. Мајне масаже финито. Ахтум секс. А сега бата тиде да скија на Гармиш-Партенкирхен. Евидентно дека нешто не е во ред со линиите, сега предлагам да одиме до Тетово и да видиме што таму прават првотимците на албанските партии, поточно како тие ја дочекуваат новата 2017 година. Тука е крајот. Се гледаме до година со уште поголеми возбуди и се разбира глупости. Имајте убава забава и запамтете. Во виното е вистината, а во расолницата спасот. На здравје и честито 2017.